Младинскиот културен центар е организатор на млад отворен театар, познати од фестивал обележен на Скопје, би рекла, а тука со нас е директорот Русе Арсов, со кого ќе поразговараме за фестивалот што почнува всушност утре и кој што ќе донесе овој пат комбинирана програма од онлайн представи и представи со публика. Кажете ми сега во овие несречни околности како успеавте да го организирате мод, како успеавте, колку представи ќе има, кои се тие представи? Па вака, посебен предизвик беше оваа година да се организира меѓународен театарски фестивал, посебно затоа што голем дел од условите не зависеа само од нашите протоколи мерки овдека за работа во театар, туку секако и во секоја земја. Посебно движењето на луѓе и техники, така да многу се менуваше програмата, се договара, представи се откажува, представи, за да еве конечно успееме од утре од 24 ноември до 3 декември сепак достоинствено го одбележиме 45-та издание на МОД. Слоган тоа година ние ќе има и утре. За тоа сакав да ве прашам, значи МОД секоја година успева некако да сублимира некоја актуелна ситуација во општеството. Овој пат е тоа толку очигледно ќе има и утре. Ќе има и утре, ќе не беше многу криво ако не го направивме МОД. Закажаме многу представи, кажаме многу представи и под некаква си верба дека секој биде овако многу брзо вратено во својата нормална, дека публиката нема да се плаши и ќе се врати во театарските салони, дека самите автори ќе се охрабрат да ги вадат своите премиери. Така да по една оптимистичка, со една надеж, влагаме да го реализираме 45-то издание. Успеаме да направиме некаков си, би рекол, компромис помеѓу можноста и реалноста што ни се случува во моментов и да најдеме формула како тоа би можело да се организира меѓународен театарски фестивал, а при тоа да не ги нарушиме основите на една театарска продукција. На крај крајева театарот е жив медиум, се прави за пред публика, за едно искуство кое што се случува во моментот, така да мислам дека се надевам дека најдовме формула која што ќе прифати и публиката. Се одлучиме на неколку формати. Најпрво имаме три представи продукции кои што сепак ќе се играат пред публика. Нормално, за протоколи и мерки не сакаме да разговараме. Тоа е све офатено во самите представи. Тоа се представи кои што и се пред многу мала и ограничена број на публика. Но, од друга страна, и се представи кои што не се играат во еден физички простор, него публиката се движи. Траат по час и половина, така да ќе отвориме со една нова продукција која што на наша голема радост успеавме и неја да сработиме под овие услови, односно со екипата која што минатата година израдува со Златна тигра на Кардиналите во Прага, да продуцираме продукција за една друга зграда која што секој универзална сала. Така да испродуцираме на проект кој што се вика универзална во пламен, трагедија во 6 декади. Многу сум среќен дека таа представа ќе се игра 5 дена поред, само со идејата што е можно повеќе луѓе да видат на фестивалот. Само по 30 луѓе ќе бидат да. Затоа и толку да. Пати ќе играте. Да. Потоа на 28 имаме колегите од Театар Велес, имаат исто нова продукција која што премиерно ќе биде прикажана на МОД, која што се игра па за поеден гледач. За еден гледач. Да, за еден гледач, но трае три пати по 4 минути 33 секунди и организиравме да во две вечери по 20 на една вечер луѓе може да ја видат таа продукција. И на крај за затварањето го имаме нашите пријатели од Ателие 212, кои што во овие време успеа да испродуцираат продукција која што е исто размислувана и спремана во формат за играње под протоколи. Дали е тоа представата под текст на Сашо Кокаланов? Да, он е еден од авторите, тој е авторски проект, се вика Lonely Planet. Мислам дека ќе биде супер уживање и таа представа ќе се игра два пати на затварањето на 3 декември. Повторно, што е можно повеќе луѓе да може да ја видат. Тоа е едниот пристап, вториот пристап е дека МОД не би бил МОД ако не се тука словенско-мадинско. Традиционално се секоја година така рече на програмата. Така е, успеваме да најдеме и со нив формат како да ги представиме во Скопје, така е да словенско-мадинско
ЗКМ и ОДЦ театар од Атина ќе играат специјално представи Замот, кој што вечерта директно преку онлайн платформи ќе бидат стримувани за Скопје. Значи, успеавте некако да го комбинирате овој дел со онлайн и со воживо. Дали очекувате дека ќе имате одзив кај публиката? Дека знаете сега, онлайн гледам треба да се купат и билети, бидејќи тоа не е бесплатно, се разбира. Дали очекувате публика? Искрено да. Прво морам да појаснам дека ние во последен момент направивме сепак една измена и сепак онлайн продукциите ќе ги пуштиме да бидат бесплатни, но ради технички параметри сепак во ограничен број, значи вие мора да подигнете овакво билет за да го следите онлайн, да го следите онлайн представата. Но таа е бесплатна. Зборам за онлайн продукциите, за оние кои што се во живо има билети кои што треба исто да се подигнат. МКЦ во 2020 година се трудеше многу, што е можно повеќе да бидеме активни и да не дозволиме комплет да замре културата. Не знам да кажам во моментов колку тоа онлайн настаи направивме. Имавме сеги викенд од два концерта. Гледајќи ги бројките, тоа се одлични бројки околу запосле, така да ми не се плашам воопшто дека ќе биде све, дека има доволно публика. Не ми кажавте само како, што се водевте концепирајќи ја програмата, кажавте веќе за оваа нова продукција на Филип Јовановски со Кристина Леловац, но еве за другите представи, како, бидејќи вие минатите години бевте и селектор на МОТ? Да, како што кажа ви преска, оваа година не се водевме воопшто од некаква си тема за која што ќе се држиме, или оваа година се обидуваме многу организацијски продукцијски параметри да срочиме во колку се веќе 9 фестивалски вечери. Све зависеше и од самите стримови, кој може да ни одговори со таков стрим, бидејќи сепак сакаме да тоа не бидат баш класични телевизијски, да наречам, преноси, него и таму има режисери кои што специјално и кај нас из нашите представи кои што ќе бидат македонските, кои што ќе бидат изведени на истиот начин. Има режисери кои што се бават со режирање на веќе режиран проект. Да, тоа се дополнително, да. Да, така да тоа се све формати кои што ги баравме да што е можно по го доближиме театарот и во таков формат. Кажавме, отварањето утре ќе се одржи во универзалната сала, бидејќи представата, односно перформансот е за универзалната сала, а каде ќе се одржуваат овие во живо другите представи? Во живо овако се одржуваат во Млански културен центар. Повторно е тоа поврзано со некакви технички и продукцијски потреби, така да се ќе биде овдека во Младинскиот културен центар. Освен една престава, тоа е представата на полковникот Птица на театарот од Гостивар, која што ќе се игра ради протоколите кај НИФ на сцената и ќе стримаме од Гостивар. Од Гостивар ќе може да се гледа на... Да, на МОТ МК и МКЦМК ќе има како доаѓате до вашиот линк за да може да проследите одредена продукција. Добро, јас ви благодарам многу. Ви посакувам уште едно успешно издание на Млад отворен театар, фестивалот кој што е обележен на културниот живот и на Скопје и на државата. И да се видиме на МОТ во едни поубави и подобри, подобри околности. Тоа беше Русе Арсов, директор на Младинскиот културен центар, кој е организатор на театарскиот фестивал Млад отворен театар, што ќе започне утре, 24 ноември, во универзалната сала.